Судският совет работи нетранспарентно. Судиите се избираат без почитувания на ранг листите. И незаконски беше разрешена експредседателката Весна Дамева. С овие сборови судиката Мирияна Радевска Стевкова ја образложи оставката на денешната седница, на која покрай низината, Советот ја констатираше и оставката на судијата Зорен Герасимовски, кој рече дека идеолошките поделби со дел од членовите на Советот се една од причините за неговата оставка. Потоа следеше седницата од 26.4. 23-та година, кога дојде до разрешување на тогашниот председател на судскиот совет, што според мене како одлука е незаконита. Тоа беше разгледувано од страна на овој судски совет, потоа на одржаните работни состаноци, како и наредните одржани седници. Најдов на некои идеолошки несогласувања со делот членовите на судскиот совет, а имајќи ги и во предвид последните превирања, за кои што не е никаква тајна, кои што вие сте сведоци во судскиот совет, сметам дека треба да си поднесам оставка. По прифаќањето на оставките, Советот формираше комисија за избор на нови членови, на која за председател го избра членот Ханиф Зендели. Токму Ханиф Зендели пак, на предлог на членот Ивица Николовски, денеска беше избран за нов подпредседател, откако неговиот предходник Селим Адеми си поднесе оставка по контроверзното разрешување на Дамева. Со 9 гласа за и 1 против, начело на Советот застануваат двајца судии, а новоизбраниот судија Зендели рече дека Советот и во иднина треба да работи како поддршка за сите судии. Сакав и сакам работиве да одат така како што и личи, сепак ќе го кажам, на една највисока институција на државата, која е судски совет, треба да дадеме предлог да ги подржиме судиите. Оставките на Герасимовски и Радевска Стевкова доаѓаат во време кога холандскиот амбасадор во земјава го нарече Советот нелегитимно тело, а председателот Стево Пендаровски изјави дека Советот во овој состав се посрамотил пред јавноста. Советот изминатите месеци постојано е мета на скандали, па по контроверзното разрешување на Дамева следуваа бројни превирања, а неодамна и двајца членови на Советот пријавија дека некој им претурал по работите во канцелариите, инцидент за кој истрагата и натаму е во тек.